Борачите на Балканец од Штип во периодот од 3 до 6 октомври земаа учество на Балканското првенство во Скопје, од каде се вратија со 12 освоени медали. Во категорија пионери, односно У15, Лука Ананиев до 38 килограми го освои второто место и сребрениот медал, а Андреј Мишев беше трет до 41 килограм со бронзен медал. Зоран Шоров освои трето место и бронзен медал до 68 килограми, а пак Бојана Ковачева до 50 килограми се закити со бронзениот медал. Во екипен пласман во машка и женска конкуренција македонската репрезентација го освои третото место. Во кадети, односно У17, Андреј Мишев до 45 килограми освои трето место и бронзен медал. Муса и Беслими до 48 килограми стигна до сребро, Мелани Митевска до 61 килограм за бронзен медал, односно трето место. Во екипен пласман во машка и женска конкуренција македонската репрезентација го освои третото место. Во младенци, односно У20, до 61 килограм, Стефан Стојков стигна до бронза, Дамјан Смилков до 86 килограми освои сребро, Теодор Георгиев до 125 килограми се закити со златен медал, односно го освои првото место. Марија Цветанова до 57 килограми го освои второто место и сребрениот медал, а пак Мелани Митевска имаше сребрен медал, односно второ место до 68 килограми. Во екипен пласман во машка конкуренција македонската репрезентација го освои првото место, додека пак во женска конкуренција го освои третото место. Одлични резултати на борачите на Балканец од Штип, со многу медали од Балканското првенство кое се одржуваше во Скопје.